Како дел од планираните активности за одбележување на 8 април, Светскиот ден на Ромите, денеска на игралиштето во Средното општинско училиште Љупчо Сантов се одржаа спортски натпревари со учениците од сите основни училишта од општината. Со оваа активност претставниците од невладините организации за грижа на Ромите продолжуваат со одбележувањето на Светскиот ден на Ромите. Целта на денешната активност е дружење, затоа што поставеноста на децата е, нели, рамноправна и по етничка и по полова структура. Тука се цел ден да се дружат, да разменуваат искуства, еве, да им испратиме порака дека децата треба повеќе да спортуваат, слободното време да го минуваат низ спорт и низ здрави животни навики, отколку да посегаат, еве, по некои други девијантни појави кои што не се здрави за нив. Тоа е едната цел. Втората цел е, како што реков, нели, дека треба да се дружат, меѓусебно да разменуваат информации и искуства, а од тоа да произлезе и соработка за во иднина како тие заеднички би требале да го креираат нивниот соживот и заеднички да допринесуваат во општеството. Утре во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во 19 часот ќе се одржи трибина на тема „Ромите денес и утре“, со што ќе заврши празнувањето на овој ден.